почитувано председателство, почитувани господине министре, после вака содржајните дискусии, мене ми останува да ве поздравам само и да изразам едно големо задоволство. Моето задоволство произлегува од најмалку две причини. Едната е дека нашиот универзитет го покрива токму овој простор со својата научна мисла. Простор кој се уште е чист, простор во кој се соединуваат водата и воздухот со едно невероватно синило. И простор во кој владата на Република Македонија полага многу за да го сочува. Втората причина произлегува од фактот дека Хидробиолошкиот институт, кој е наша членка, ќе даде свој придонес во организацијата на овој вака еминентен собир. Исто така сакам да кажам дека импозантноста на овој собир ветува дека ќе дојдеме до извонредни научни сознанија. Also, I would like to emphasize that the importance of this symposium, conference and assembly will lead to new scientific knowledge. Нашиот универзитет ќе ви биде многу благодарен. Our university will be very thankful to you. Во тоа име, уште еднаш ве поздравувам и ви пожелувам успешна работа. In that name, once again, I welcome you all and greetings and have a successful break.